Додека локациите на дивите депонии каде се истовари и претовара тетовскиот отпад собран од домаќинствата се менуваат, купиштата смет во долниот дел на Тетово околу реката Пена остануваат тука со години. Во близина на оваа депонија, лоцирана на само 700 метри од зградата на општина Тетово, има голем број на стамбени објекти. Жителите велат дека со години никој ништо не презема во врска со овој комунален проблем. Апсолутно свакако треба да се чиста. Нема, не само таа депонија, секоја ден ги има тие депонии, тие џубрина, тие горе и на едно друго, што вика за воздухот да не збориме. Едноставно што вика смо отруени, така. Треба, за тоа што треба. Човечки вака да речеме сите го дишимо тоа. Ја во близина живеам и бајќи штетно е. Не малце, многу повеќе. Да е во мала количина, че речеме мање више, ајде. Ама не, ова више не издржливо. Од локалната самоуправа истакнува дека постојано се преземаат мерки за овој стар еколошки проблем. Од општина Тетово велат дека постојано е чиста дивата депонија во долниот дел на градот до оштеченијето на реката Пена, но жителите кои што живеат во овие населби според општинските власти работаат со смет и тие повторно создаваат нови диви депонии. Мини диви депонии, особено во летниот период, се појавуваат во стариот дел на Тетово, каде не се собира сметот со денови. И на локацијата кај Тетовски Требош, каде се претовара сметот, поради честите дефекти на станицата во нејзиниот двор, повремено се создаваат големи диви депонии. Интернатот во Гостивар ќе ги дочека учениците во септември со реновиран изглед. Во објектот изминатиот период беа направени повеќе зафати за подобрување на условите за престој на учениците, како и за работата на кадарот. Почнувајќи од инвестицијата која ни ја овозможи Министерството за образование и наука, со комплетна реновација на сите соби на децата, со нови кревети, душеци, комодини, столчиња за учење, но имавме реновации во административните канцеларии, во канцеларијата на воспитувачите. Имајќи исто така го добивме и проектот од Светската банка преку Министерството за финансија општината на Гостивар за системот на панелите во тајшите за да штедиме во телот на електричната енергија. Исто така, од страна на општината се реновирани лецињата од први, втори спрат кај машкиот дел. По првиот уписен рок на средношколци за престој во интернатот се пријавиле 150 ученици, а управата очекува бројот уште повеќе да се зголеми. Оттаму апелираат до средните училишта да ги упатуваат учениците од селата и од другите градови во интернатот, а на родителите им порачуваат дека ќе водат голема грижа за децата. Децата ќе бидат под надзори на воспитувачите 24 часа, ќе работат на смени. Така да апелирам и на средните школи, нивните ученици да ги упатат кон нас, исто така и на родителите да безгрижно да ги праќат децата. Интернатот во Гостивар има капацитет да прими околу 250 ученици, а трошоците за нивно сместување и за исхрана целосно ги покрива Министерството за образование. Утро во поналог на обвинителството за гонење, организиран криминал и корупција, полицијата уапси 10 лица, меѓу кои поранешниот министер за транспорт и врски Милејана Киевски. Уапсени се државни службеници вработени во катастарот, нотари, собственик на фирма и државен правобранител, кои се товарат за злоупотреба на службена положба и неовластено работење во службата. Неофицијално тие се сомнича за незаконско постапување за градба на 3 парцели за хотелски комплекс покрај Вардар од другата страна на градскиот парк во Скопје. Еден од осомничените досега не е пронајден, а другите се изведени пред судија.
Вчера наутро во 9 часот на крстосницата од кружен тек од булевар Линденски и улица 171 во Тетово, непознато возило удрило во двајца пешаци на возраст од 26 и 44 години од Тетово, пошто го напуштило местото. Пешаците со друго возило биле пренесени во клиничката болница во Тетово, каде им било укажана лекарска помош. Увид на местото извршила екипа од СВР Тетово и се преземаат мерки за пронаоѓање на возачот и возилото. Вчера во 18 часот и 40 минути на булеварот Гоце Делчев во Гостивар пак патничко возило Opel со гостиварски регистарски ознаки, управувано од 63 годишник од Гостивар, удрил во пешак на возраст од 60 години исто така од Гостивар. Во незгодата пешакот се здобил со тешки телесни повреди и со возило нитна медицинска помош било пренесено ургентно одделение во Гостивар, каде му било укажана лекарска помош. Увид на местото извршила увидна екипа од полициската станица Гостивар. Полицијата регистрираше запалено возило на платната рампа кај Гостивар. Вчера околу 13 часот и 15 минути било пријавено дека на магистралниот пат Гостивар-Кичево, кај на платната станица Гостивар, настанал пожар во движење во товарно возило и веко со скопски регистарски ознаки, управувано од жител Студеничан и Скопско. Пожарот бил локализиран од екипа на противпожарната единица Гостивар. Повредени лица нема, а овид извршила екипа од полициската станица од Гостивар. Историчарот и филателист Бранислав Светозаревиќ од Тетово на светската филателистичка изложба што се одржа во Кина освои награда Вермейл, односно меѓу сребрен и златен медал за неговата книга Поштенска историја на територијата на Република Македонија 1843-2010. Оваа награда е највисока досега што ја добил филателист од нашата земја. Станува збор за едно големо светско признание во областа на филателијата. Имено од 11 до 17 јуни во Кина се одржа светска филателистичка изложба на која присуствува најзначајните филателисти во светот и таму се изложија и најзначајните збирки во светот. Една од категориите е и научната литература во филателијата, која од литературата најмногу се цени и во таа категорија всушност учествував со мојата последна книга Поштенската историја на територијата од Република Македонија од 1843 до 2010 година. И книга на која вложив 27 години истражувања и бев свесен дека навистина таа книга заслужува да се види во еден таков круг на филателисти кои ги поседуваат најзначајните збирки, меѓутоа и на луѓе кои најмногу и се разбираат од филателијата. Тоа беше еден мој предизвик. Ја испратив книгата, аплицирав пред неколку месеци и на моје големо задоволство книгата е оценета со една од највисоките оценки, односно ја добив наградата Вермейл, што во превод значи меѓу сребрена и златна медаља. И навистина тоа е еден голем успех со оглед на тоа дека според зборовите на меѓународните суди се работи за книга која не учествувала на некои регионални и европски манифестации од ваков тип, туку директно на светска филателистичка изложба и навистина успехот е голем и сум задоволен од тоа што го постигнав. Интересно е да се каже и тоа дека според сознанијата кои ги добив и ги имаме во Сојузот на филателисти на Македонија, станува збор за највисока награда која воопшто е добиена
на светските филателистички изложби од страна на еден македонски учесник, што исто така многу ми значи. И во оваа прилика да напоменам дека имаше забележително учество и нашиот комесар Синиша Павлевски, на кој сум му благодарен за соработката. Тој беше лично таму и ми помогна за реализација на се тоа, а и учество свое забележително имаше Македонската пошта со своите каталози, така што сметам дека на еден најубав можен начин се представивме токму во врвот на светската филателија, каде што свое учество зедоа, условно кажано, големите светски филателистички империи, како што се Соединетите Американски држави, Русија, Британија, Франција, Турција, Кина, Јапонија и така натаму. Знаете, таму на тие изложби многу често, како и овој пат, учествува и збирки филателистички на кралевски семејства. Некако филателијата полека од масовност преоѓа во една гранка каде што станува привилегија на доста моćни луѓе и луѓе со висок свест за тоа што значи филателијата, интелигенција. Таму ќе запознаете многу доктори, лекари, врвни композитори, научници, војни лица, адвокати, значи од сите можни, меѓутоа и во редот на судиите има и со титули лордови и така натаму. Значи, една многу интересна фела на луѓе кои вложиле многу од својот живот за да ги направат тие збирки и литература која таму се може да се сретне. Значат ли ваквите награди за вас поттик понатаму да работите и да пишувате нови книги? Па единствено, можеби тоа е единствената сатисфакција, со оглед на тоа дека самата книга ја финансирам лично и со помош на мои пријатели. Значи не учествува, тоа не е државен проект, нити е проект на некаква установа и всушност само се вложува во неа, а она што единствено може да се добие е признанието. Сега во овој случај дојде светско признание и навистина сум исполнет и задоволен, но и мотивиран да продолжам и понатаму на следните светски и европски изложби да се представам и со некои други мои материјали и истражувања. Да кажеме зошто е значајна оваа книга, што се содржи? Оваа книга е единствена од ваков вид во Македонија и меѓу ретките во регионот. Навистина е стручна литература и ги опфаќа всушност сите периоди од појавата на првиот поштенски жик во Македонија во Битола во 1843 година, заклучно со 2010 година. И еве, заради споредба, да речеме, во регионот ретко мене не ми е всушност познато дека еден ваков период е опфатен во некоја од соседниве држави и балканските држави. Например, Србија има до 1918 година, а еве јас успеав до 2010 година да ги опфатам. И ова литература е интересна за колекционерите во целиот свет, не само тука во регионот, за сите оние кои се занимаваат со филателијата, но во исто време и помошна историска наука и помошна архивистичка наука. Затоа што со идентификацијата на жиговите полесно ги идентификуваме, да речеме, некои документи доколку нема датум на нив или да ги препознаеме од каде доаѓаат
кога се испратени и така натаму. Сето тоа е значајно и за историјата, и за архивистиката, па и музеологијата и така натаму. Сите оние кои на некој начин користат директно или индиректно пишани материјали испратени преку пошта. Вие сте автор на многу книги, нели? На што работите во моментот? Во моментот работам на биографскиот именик на илинденците. Значи, тоа е именик во кој ќе бидат офатени, тоа е еден мегапроект, во кој ќе бидат офатени сите можни имиња на учесници во Илинденското востание. И ќе го работам повеќе години, но сега веќе завршив со Дебарско, Поречието, Кичевско и Демирхисарско. А во идниот период продолжувам со Битола, Крушево, Струга, Охрид и така натаму. Потоа одам Костур, Лерин и сите оние делови каде што било офатено востанието. Сметам дека е од исклучително значење да им се одолжиме на луѓето кои беа спремни да ги дадат своите животи за слобода на својата татковина, за слобода на своите семејства и лична слобода, кои многу од нив и ги вложија своите животи, огромен од нив дел им беше уништено се што има, имоти, па и семејства. Истите тие луѓе отидоа поголемиот дел од нив на печалба, па се вратија дома, па основаа повторно семејства и нивните деца после тоа станаа партизани и конечно ги остварија нивните соништа да имаме овој дом кој ни се вика Македонија, да имаме своја држава и мислам дека ова е еден добар начин да им се одолжиме, но на некој мој собствен поглед на ова проблематика е и дека во меѓувреме веќе речиси ги заборавивме, ги деперсонализиравме, ги претворивме во броеви само. Толку загинале, толку учествувале по реони и така натаму, меѓутоа никаде ги нема како име и презиме, како личност, тие имале своји животи, имале своји судбини и заслужиле да се споменат и повторно да имаат една кратка револуционерна биографија секој од нив. При тоа ми овозможи за прв пат да се направат реконструкции на сите чети и реконструкции на битките, кој во која битка учествувал. Тоа е еден од проектите на кој работам, инаку деновиве очекувам да излезе од печат една мощна интересна книга за тетовчанецот Виктор Ачимовиќ, една исклучително интересна историска личност за која јавноста не знае многу. Се работи за човек кој е револуционер, разузнавач, камерман, режисер, добитник на највисоки светски признанија во областа на фотографијата и камерата, но и она што посебно го работам, а јавноста не го знае, тоа е нашиот македонски Джеймс Бонд. И неговата судбина е мощна и интересна, како на филмска трака, нешто како да е режирано, меѓутоа било вистина и сметам дека ќе предизвика заслужено внимание деновиве кога ќе биде тоа излезено од печат. Се разбира, ќе ве информирам прво вас за и вашата куќа за ова.
Албанскиот председател Илир Мета вчера оствари средба со лидерот на опозицијската демократска партија Љулзим Баша, со кого разговараше за актуелната криза низ која минува земјата пред одржувањето на локалните избори, кои се закажани за 30 јуни. Албанскиот премиер Еди Рама одби да се сретне со председателот на државата и го обвини дека стана лидер на опозицијата. Советот на Европа ја откажа својата наблюдувачка мисија за локалните избори во Албанија поради безбедносните закани и нејаснотијата околу организирањето на изборите. Станува збор за наблюдувачка мисија која требаше да го следи изборниот процес на 30 јуни, во кој албанската опозиција не учествува. Албанскиот председател Илир Мета пред 2 недели донесе одлука за одложување на изборите поради длабоката политичка криза во земјата. Албанската опозиција ги напуши државните институции и неколку месеци протестира на улиците во градовите со барање за оставка на премиерот Еди Рама, формирање преодна влада и распишување на општи избори. Со голема контролирана експлозија беа урнати остатоците на мостот во Дженова, кој минатата година се урна, при што загинаа 43 луѓе. Поради големиот облак прашина при уривањето, околу 3500 лица што живеат кај мостот биле евакуирани од предпазливост. Стамбените објекти под мостот беа евакуирани ден по уривањето во август 2018 година. Пожарникарите прскаа вода за да се намали прашината предизвикана од експлозијата, но огромниот облак сепак го затемни сончевото небо. Обвинителите се уште бараат и ги истражуваат можните причини за уривањето на мостот, во недостатоци во дизајнот или во лошото одржување. Познатиот архитект од Дженова Ренцо Пиано дизајнира нов мост на истото место. Повеќе стотина пожарникари се борат веќе 3 дени во регионот Каталонија со шумските пожари, а евакуирани се речиси 500 лица. Шпанија ја погоди топлотен бран, а според метеоролозите се очекуваат температури над 40 целзиусови степени, пренесува агенцијата АПА. Властите соопштија дека поради пожарите загрозени се 20.000 хектари. Времето денес беше променливо облачно со сончеви периоди. Дуваше умерен до засилен ветер од северен правец. Температурите се движеа во интервал од 17 до 29 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот изнесуваше 8. Утре не очекува претежно сончево со умерен ветер од северен правец. Температурите ќе се движат во интервал од 14 до 27 степени Целзиусови. Вредноста на УВ индексот ќе изнесува 9.